Добар ден, почитувани. Ова е стартот на магазинот за практично родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Постои нешто прекрасно и магично во детството што честопати родителите го стават во втор план, а тоа е играта. Може ли семејството да направи едно креативно обкружување во својот дом преку кое што детето полесно ќе учи? За родителството низ игра денеска зборуваме со Радмила Живановиќ, психолог. Добре ми дојде. Радмила, повторно во 0+. Да, добро ве најдов. Еве, јас со моите пријателчиња денес дојдов во вашата емисија со цел да ја направиме малку поинтересна, поигрива и да донесеме, тоест да донесам некој од работите кои што ги работиме со деца, практично во однос на стимулација на нивната игра. Еве се согласува, да. Апсолутно. Сите заедно. Видеќи родителите малку се вознемирени, онака ги фаќа трема, но пред камера се. Да, тоа е. Да. Родителите се помалку си играат со своите деца, тоа е еден проблем. А вие, всушност, идејата за разговорот беше инспирирана од еден семен, креативен ручек на вашето семејство. Вашата 6-годишна ќерка прва заврши со ручекот. Да. За разлика од повозрасните кои што одлучивте уште 2 часа да седите покрај трпезата, сега тоа време требаше да биде исполнето со некаква активност за на детето да не му биде здодевно. Многу родители имаат брзо и едноставно решение, се нарекува мобилен телефон, но вие не сакавте технологијата да ја внесете како прв помошник. Так. Што направивте за време на ручекот за тоа да биде едно креативно и забавно искуство за сите? Искрено да ви кажам, јас како секој родител, многу често сум предизвикана да размислувам нели како прво да не му го дадам нели мобилниот на моето дете. И знам дека нели родителите сакаме да се опуштиме, да поседиме едно 2 часа и во тој период, посебно ако детето е само, брзо му здосадува, почнува да се вртка, тртка, да излегува, да прави поголеми проблеми него што нели да ги вознемирува останатите. И често пати ние размислуваме како да го искористиме тоа необично место, навидум неигриво место, за да ја некако развиеме нашата игра. За среќа, добро, ние двајцата како родители ги прифаќаме секогаш идеите кои што ќе се родат од нашата ќерка, но мора да кажам дека често пати родителот е оној кој што ја стимулира играта на детето, практично почнува на некој начин да му нуди опции и можности во кои што нели би се вклучиле сите заедно. Во овој случај ние најчесто користиме нестандардни елементи како салфетки, како соларничиња кои што ги разигруваме често пати, па стануваат некои карактери. Овој ручек ќерка ми црташе ликови, па сите ние за среќа имам прекрасно семејство кое што не поддржува во сите идеи, па они се вклучија и имавме аудиција за карактерите кои што ги правеше они, така останаа карактерите доделени на баба, дедо, вујче и така на сите и сега останува да направиме приказната. Беа ли подготвени сите да се вклучат во играта, бидејќи најчесто возрасните се заглавени во нанивна улога на возрасни, не се подготвени да се играат со децата? Тоа е најчесто еден од најголемите пречки кои што ние како родители си ги ставаме пред себе. Она, као возрасен сум, не треба да си играм што ќе кажат другите или на некој начин сакаме да држиме до таа возрастна улога која што ја имаме. И детето колку и да моли и да сака да се вклучиме во неговата игра, или тоа место е кое што е сериозно, во кое што не се игра или треба да има други деца за да си играме. Така да често пати сме соочени со тие наши внатрешни забрани, да бидеме во контакт со нашата игривост. Ние сите имаме во себе едно дете кое што од време на време го пуштаме да си поигра, нели? Знаеме, и ако имаме, јас еве 38 години, ако имам, често пати сум во контакт со тоа дете кое што сака да си игра без да биде постојано одговорното, она кое што држи, води ред, нели, на масата и слично. Така да, кога сме во контакт со тоа дете, сваќаме дека тоа дете сака да си игра и тоа дете често пати многу добро комуницира со нашето дете во моментот, со нашето вистинско дете. И кога ќе ги оставиме нив да се играат заедно, практично случува магија. Така да, оно што и предходниот гостин го рече, јас сум делумно дизајнер, делумно психолог, јас сум делумно неколку повеќе улоги, и психолог, и родител, но и магионичар. Затоа што многу пати е потребно, нели, да се побуди некоја внатрешна наша желба да си поиграме со детето. Е, сега, дали таа внатрешна желба, доколку се побуди за игра, може да се реализира во секакви простори кои што се нетипичи за игра? Некои
јавни простори, некои објекти кои што... Еве, самата трпеза. Некои родители на децата им велат, трпезата не е место за игра. Немој да пипкаш, тоа е, немој да ги превртуваш уларниците, врати ги на место. Значи, постојат правила на одреден простор кој што, нели, можеме да прашаме и да видиме што е за пипкање, што не е за пипкање. Секое место си носи свои правила. Но постои и нешто простор помеѓу правилата кој што ние можеме да ги искористиме. Доколку ние не сакаме да искористиме дел од работите кои што се наоѓаат на трапезата, тогаш ние секогаш во чанта треба да имаме, јас многу пати мора да признам дека сум се нашла често пати, како да кажам, спремна, затоа што секогаш носам 2-3 фломастера, еден молив, пенкало, хартија, за да ако не можам да ги користам салфетките во ресторанот, ги вадам и нив ги користам. Е, сега, моите роковници, тоа е некоја веројатна наша одлука. Често пати внатре може да црта и моето дете. Често пати роковниците се нешто златно, неприступачно за нашите деца, но знаеме па колку мобилните пак им ги даваме на нашите деца и колку они им се достапни. Значи, сме направиле една рокада на работите, во кое што, нели, треба да направиме и промена. Значи, наместо мобилен, јас сум да се проба неколку опции пред да се даде мобилниот телефон. Тоа да биде крајната така, опција. И да бидат истрајни. Затоа што ако детето веднаш не прифаќа одредена стимулација, не значи дека треба да се откажуваат од тоа. Значи, мора да имаат неколку 2-3 опции. Ако во моментот им е тешко, нели, да одлучат да смислат што и како е, однапред нека размислат за можните сценарија кои што можат да се развијат кога седат на маса, па кога ќе дојдат во тој момент да се спремни и да ги донесат во релација со нивното дете. Така, сепак родителот би требало да сака да се вклучи во играта, така, бидејќи и многу често има напорно кога добиваат безброј прашања, зошто е ова вака, зошто е тоа така, нели креативни, така, сложени детски прашања на кои што им е тешко да дадат одговор. Што би ги советувале во една таква ситуација кога се преплавени со прашања? Па, што би ги советувала? Значи, не за џабе носам еве играчки овде. Играчките многу често помагаат за да се прават одредени разговори со децата. Често пати кои што најчесто децата, например, не сакаат да ги прават или пак, не знам, на некој начин има премногу, како да кажам, прашања, одговори, па родителот се чувства преплавен. Неколку опции има на располагање. Значи, ако детето не сака да разговара, јас сум за тоа да има некоја кукла во која што знаеме дека детето е поврзано. Па едноставно ја водиме куклата да разговараме со неа за работите, а куклата може во исто време да кажува дека зошто, например, Петар не сака да зборува. Знаеш, јас така загрижено нешто, не можам да разговарам со Петар, Петар не сака да разговара со мене. Дали ти може би знаеш зошто Петар не сака да разговара со мене? И веќе кога играме со куклата, куклата го користи друг глас, малку повеќе. И на мене ми е така повлечен. Јас многу пати сум му поставувал прашања. На вистина не знам, како ќе откриеме заедно? Така, си бидеме и мали актери во дома. Да, така е. И малку застануваме тука, се мислиме како да откриеме заедно. Ако Петар е некоја дете што сака активност или, например, е спремно да игра одредена игра, можеме да издизајнираме нешто, па заедно со куклата да отидеме и да го прашаме. Или пак да му побараме помош. Или детето кога ќе види дека користиме неговата кукла за играње, често пати веднаш покажува интерес да се вклучи во она што сака да го куклата го игра. Така. Значи да го повикаме Петар да се игра со нас. Би сакал? Што мислиш ти? Чека да погледнам. Можна е да сака. Ајде да го викнеме. Зошто да не? Да, зошто да не? Значи, постојат најразлични начини. Само треба да пуштиме фантазијата на некој начин малку непречено и да бидеме и ние самите импровизатори. Затоа што родителот често пати на ова место во кое што он си игра е импровизатор. Ние не знаеме кај ќе не одведе играта. Затоа што играта кај децата нема правила. Правилата ги правиме кога играме. И практично кога ние почнуваме да играме, нели, станува збор за тоа, мислам, веќе се наметнуваат правилата, кој ќе биде ова, дали ова ќе биде некој друг или ќе биде неговата играчка. Но овие преносни објекти се многу битна работа за да ги вклучиме во играта кога, например, детето не сака да игра. Така. А голема ли е потребата на децата за комуникација со своите родители преку игра? Голема.
Значи голема. Често пати јас се фаќам еве искрена да бидам како ќерка ми ме довикува, дојди да си играме, дојди да си играме, а јас просто загледана во тој телефон, ме фаќа срам, ама во моментот кога станувам свесна, го тргам на страна и одвојувам време. Многу е битно да имаме, како што вела дека, нели, треба да одвоиш време за себе, треба да одвоиш време и за игра. Оно што е многу битно во играта е да знае тоа дете дека 10 минути 15 ќе играш со него. Може ако станува збор за дете кое што ги нема во целост развиено игровните капацитети, потенцијали, чека да биде водено или стимулирано, тогаш родителот е тој што е стимулира играта. Ако станува збор за дете кое што е доста креативно, сака да си игра, тогаш ние влегуваме во неговата игра и го следиме. Но значајно е да знаат дека во текот на денот ние имаме 10 до 15 минути со нив да играме. Дека тоа е лимитиран период, дека не може да очекува цел ден игра. Да, во случајот да пробаме со 10 до 15 минути, па да видиме да ставиме простор ако играта не понесе, па и нас не понесува играта. Така е. Во исто време многу битно целиот стан да не биде игровно поле. Значи мора да знаеме каде во станот ние си играме, каде си играчките. Играчките не треба сите да бидат начик. Не треба сите да бидат извадени, тоа може само да го збуни детето. Треба да избереме играчки или од кутиите да ги вадиме играчките со цел да ја градиме играта, т.е. да го градиме игровното сценарио. А зошто се случува собата да биде преполна со играчки, детето да ги има, речи си сите играчки што ги посакало и потоа да не сака да си игра со ниту една од нив? Да вели, немам со што да си игра. Значи тоа станува збор за пресилна стимулација на децата со секакви играчки. Играчките најчесто се многу структурирани. Имаат веќе утврдени карактеристики, нели се ликови кои што веќе децата ги знаат од филмовите што ги гледаат. Но јас тука би вметнала покрај тие играчки некои неструктурирани играчки, на пример кути, на пример јажиња, на пример топки, некои кои што малку и физички ќе ги активираат. Во исто време ќе овозможат да се прояви нивната повеќе фантазија, креативност, па ние ќе направиме автомобил, па ова автомобила што е ова, па да разговараме за таа промена на објектот, тоа е давање на објектот на едно поинакво значење, кое што ќе го користиме со цел да играме игра на замислување, кое што представува една многу комплексна игра кај децата, поврзана со силен интелектуален, емотивен, целосен развој кај детето. Така да преку тие игри ние ги осознаваме правилата на игра, општеството, ги разигруваме емоциите или потиснатите емоции кои што ги имаме. Значи многу пати користењето на различни медиуми исто многу помага. Знаете, децата сакаат, на пример, јас сеќавам на ќерка ми. Просто обожаваше да става перници, да си прави незино скровиште, во кој што ќе влезе, ќе спие, ќе покрие огромно и платна, во кој што ќе направиме кукичка, во кој што сите ќе влеземе внатре. Значи, децата обожаваат такви работи, да влезат во нивната кукичка и да се скријат. Значи, некогаш не им е потребно и две и три платна ќе завршат работа со перниците што ги имаме дома. Но, ние како родители треба да бидеме спремни дека перницата нема да биде на креветот постојано, дека ќе се падне, може и ќе се скака врз неа. Значи треба да знаеме каде се нашите ограничувања кои што ги носиме во играта со детето. Значи ли дека треба да бидеме малку потолерантни? Треба да бидеме малку поспонтани и поотворени, да дозволиме нашето дете да си игра. Ако треба и завесите да ги навлечеме, да не гледат комшиите што правиме, се зафркам тука. Но во секој случај, убаво е кога на некој начин ние го правиме тоа прво во нашиот дом, а тек потоа многу поспособни и покреативни настапуваме надвор. Има многу совети како да се избере соодветна играчка за детето, за таа да биде едукативна. Има ли некои правила според кои што треба да се раководиме или пак треба да им дозволиме на децата самите да одберат што сакаат за да си играат во дома? Може да го прашам, Петр? Секако. Петр Пан, имаш мислење ти за ова? Фала Богу, мисле дека никош нема да ме прашаш. Не. Значи, моето мислење е дека играта треба да биде забавна, играта треба да биде водена од детето, и играта треба да едноставно да не ја мислиме многу напред, да дозволиме да се случи. Ете, ја мислам дека отприлика некои критериуми кои што јас мислам дека се битни е тоа, да биде спонтана, да потигне спонтаност, да потигне активно слушање, а и родителите да слушаат повеќе. Така е, родителите да слушаат повеќе. Родителите, затоа што има и родители кои што сакаат секогаш они да се во право и да ги водат игрите на децата. Точно, значи родител треба малку
тука да, како да кажам, да, да му даде слобода на детето. Да, докато му даде е. Слобода на детето родителот, дали тоа може да искреира играта и да ја води без никаков проблем, дури ако е мал, на 3-4 години. Ма како не? Па фала Богу, да, да, да. Ќе бидете в чудо невидени како ствари и родителите ќе сватат колку нивното дете има таков потенцијал за да гледа работи, имагинација. Имагинација, и мислам дека тоа ќе го разоружа секој родител. Ајде да им дадеме простор и на гледачите да се вклучат со некое прашање, доколку сакаат да дознат нешто повеќе за разиграното родителство, односно за родителството на изигра. Слободно може да се вклучат на телефонскиот број 3076677 да постават прашање на денешната гостинка, тоа е Радмила Живанович, која што е психолог. Децата денес имаат навистина пренатрупат дневен распоред. Часови на училиште, воншколски активности, разни курсеви, спортски активности, часови по балет, и што уште не. Е сега, бидејќи немаат слободно време, родителите сметаат дека неструктурираната игра, така е. Нема никаква цел и е губење време. Но дали е таа подеднакво важна, односно може би поважна, од сето останато? Како активност во денот? Неструктурираната игра треба и мора да биде дел од, од игровните активности на детето. Ние многу рано започнуваме со такви стандардни активности во кои што се бара детето да седи мирно, во кои што нема движење. Играта најчесто е физичка, со тоа потекнуваме многу аспекти на развој. Неструктурираната игра. Е, сега, значи, замислете, вие сте дете кое што си игра, со што и да е, користи се од околината. Замислете во каков човек ќе порасне тоа дете, во однос на другите. Прво, ќе знае многу повеќе да се опушти. Или? Пошто, второ, нема да има стравови затоа што ќе владее со неструктурирана средина. А ние знаеме денес паничните напади, анксиозните расстройства се број еден за онака кои што не спречуваат добро да функционираме. Се она што ние работиме, значи неструктурираната игра ја дава слободата преку која што јас ја покажувам мојата автентичност, имагинација, споделувам со другите. Неструктурираната игра е способност да ги оставиме децата сами да иницираат и да спроведуваат своји активности. Неструктурираната игра е можност они да сватат дека не е страшно и да немаш план во животот. Така. Да. Из играта многу работи случат. Имаме гледачна линија. Хайде, супер, да го слушнеме. Супер. Добар ден. Добар ден. Здраво. Поздрав. Здрав. Поздрав до вас во студиото, до сите. Благодарам. Јас имам ќерка 2 години и 4 месеци. Со телефонот не сме многу зависни. Мислам, гледам колку може да го избегуваме, што вика со салфетки, вамо, таму, дома, надвор, секаде, ама има еден проблем. После 1,5 годинка, она јаде единствено во нејзиното столче. И јас, пошто не јадеше што од мала, со телефон почнав и така се научиме да јадме. Са имаме проблем, никако не јадме без телефон. Дури и това се го сваќа како оти мора да седна и телефон не е за да јаде, туку единствено тука е качека што може со телефоно да е. Так, и сега не знам некој пример да дада како да го одвикнам, да искренам друго внимание, за да не сме се со телефон. Ви благодарам за прашањето. Ова е една многу честа ситуација и родителите често барат решение на една ваква состојба. Прво, сакам да и честитам на родителката која што се јави, затоа што е многу свесна, јасно ги препознава потребите на нејзиното дете и сваќа дека едноставно мора нешто да се направи во однос на тоа. Оно што јас би ви го препорачала е да не направите резок онака директно отргнување од телефонот, туку едноставно да почнете со некој вид на субституција, тоест активности кои што би ја заигрувале додека она јаде, разговарате со неа, чисто и носите некои работи што вие за вас сметате дека се битни, земете една играчка или една кукла која што сметате дека може да ја занимава, да изборува или со неа да разговара. Додека тоа го прави полека телефонот, нели, ќе се тргне на страна. Оно што е многу битно е како вие и колку вие го користите исто телефонот. Значи, кога јадете, ако го ставате телефонот, тогаш ја би ви препорачала и вие да седнете со неа, па нешто и вие да ставите во вашата чинија, да кажувате колку е добро јадењето, да мляцкате, едноставно да имате интеракција додека јадете со неа. Значи, да ја занимавате, да не оставате сама со телефонот, туку вие да бидете присутни во нејзината околина. Да имитирате како јаде, во смисла да направите малце некое... некоја, како да кажам, комично шоу, малку да се посмеете околу тоа, така да се донесете себе си малку повеќе во нејзиниот процес на исхрана.
Обично овој проблем се ова кај прибирливите деца кои што ништо не сака да јадат и родителите користат шанса додека детето е занесено во видеото да го дада целиот обрек што тие наумиле дека треба да го изеде детето. Така што таа е таа ми се чини замка во која што сите влегуваме. Да, еве и може да има куклата може да има едно чувство на едно сочувство со детето да каже те разбирам, значи брокула ја не би јадел, ама знаеш ја сакам да сум силен, да пораснам голем. Значи да ги најдеме тие моменти кај детето што сметаме дека се многу битни за да ги скористиме во комуникација. Значи не мора ние директно, можеме и преку куклата која што е нејзин многу добар сојузник. Кога зборуваме за куклите и сојузништвото со децата, се случува децата и во прво одделение да сакат да се појдат на часови со играчка. Советувате ли тоа да го прават? Бидејќи сакат да се играат на одморите. Значи дефинитивно не можеме да направиме резка граница, нели? Некое дете му треба куклите се дел од нивната поддршка и подкрепа. Значи ние можеме да ја користиме куклата со цел да разговараме со детето како ти беше денес, па куклата да вели леле цел ден седев до Боријан, ме мкнеше натаму наваму, не можев да издржам, сакав да си дојдам дома, сега сум многу уморна, ми се спие. Кога Боријан ќе ме остави мене, нели, да бидам дома. И така полека се развива тој однос и комуникација со самата кукла, но не мора веднаш да ги прекинуваме работите. Значи, постојат различни мал милион начини на кои што ние детето полека преку оживување на тој карактер, како се чувствувала на училиште, знаеш, колку години има Боријан, Боријан има 6 години, а другите деца носат својата кукла. Чека да размислам. Па мислам, не, сигурен си? Ајде утре отиди да провериш дали другите деца носат кукла, важи? Окей. Значи, сакам да кажам едноставно, станува дел од неговата приказна. Так. И така го решаваме проблемот. Затоа што кога куклата ќе отиде, ќе види дека никој не носи своја кукла, знаеш, доа ги вика, и што се обидно носи, ама ние ги имаме информациите дека никој друг не носи кукла, нели? Така. Да, свати феве дека никој не носи кукла. И така, на некој начин, Боријан слуша се што зборуваме ние со куклата. И треба да останам дома. Така, Ете, еден начин да се реши проблемот. Радмила, ви благодарам многу што не да прекрасен, практичен начин така. На родителите им посочивте како преку игра да комуницираат подобро со своите деца. Така, така. Океј, фала ви на вас и се надевам се гледаме во некоја друга прилика каде што исто така можеме или да креираме заедно со родителите во однос на играта. Секако. Поздрав од мене. Поздрав и од мене. Се гледаме секој работен ден во рамки на утринската на Тилма. До гледање. Чао!